Заштитата на животната средина почнува од собствениот двор. Затоа дали во иднина ќе живееме во чиста средина, најмногу влијае свеста. Бог да чува. Некојаш човек треба и од дома спремен да излезе. Додека светот прави бизнис од отпадот во Македонија и во 2022 година се уште има случаи каде што луѓето фрлаат ѓубре од тераса. Дури и за оние кои што сакаат да селектираат и да рециклираат, не можат да го направат тоа бидејќи такви контейнери има се помалку и помалку во главниот град. Дури и онаму каде што има обични контейнери, сликата е ваква каква што е. Речи си да нема населба или село во Македонија во чија близина нема депонија. Место каде што мештаните го фрлаат отпадот или макар градежниот шут по градење или реновирање. Токму ваквата слика придонесе Македонија во светот да биде категоризирана како валкана држава. Но кога говориме за заштитата на животната средина, секогаш постојат два аспекти. Свеста на народот и колку државата или институциите имаат волја за да се справат со отпадот. Селото Варвара се наоѓа на само 20 километри од центарот на Скопје. Иако селото е во преубава природа покрај Маркова река, тука начекавме дива депонија главно со градежен шут. Пластични шишиња, лименки, кутии, гајби и градежен шут. Дел од овие материјали, наместо да завршат за рециклажа, завршиле тука на оваа дива депонија. Но кој е виновен за тоа? Дали се луѓето или пак може би државата? Има ли концепт и волја за да се справи Македонија со отпадот? Вообичаено е дека луѓето секогаш ќе кажат, па за тоа се криви луѓето, народот е тој кој што фрла наваму, натаму, работи и никој не одговара за тоа, меѓутоа не може да биде само народот крив. Народот е една аморфна категорија, има и вакви и такви луѓе во рамките на народот. Напротив, мислам дека тоа некој го прогласува за дури и како парола за да се заштити себе си во преземањето на одговорност. Мислам дека државата недоволно интервенира во ваквите ситуации, односно недоволно се грижи прво за оние депонии кои што се званични, меѓутоа уште помалку се грижи за ваквите диви депонии во кои што луѓето фрлат се и се што, и кои што веројатно се одговор на некаква недокрај организираност на државата. Но дали за да се подобри менталитетот на луѓето потребен е морков или стап? Дали високи казни би ги натерале граѓаните да почнат да селектираат отпад и да не создаваат диви депонии? На тој начин фактички создавате вие амбиент на одговорност, на почитување на правото. Знаете, ние на пример често пати расправаме за тоа како овие са наши што доаѓаат од странство, таму во Шведска се однесуваат на поинаков начин, а овдека на поинаков начин. Непостоењето на контрола, непочитувањето на законите, невладењето на правото се не може да го компензира моралниот елемент. Сепак, мора да се спомене дека постојат и позитивни примери. За жал, тие доаѓаат или од приватниот сектор, или од невладините организации. Ready Recycling е ново социјално предпријатие кое засега вработува 5 мина, предходно неформални собирачи на пластика. Низ скопските улици можете да ги препознаете по електричните трицикли. Компанијата работи склучувајќи договори со станари и поставува кутии за пластични шишиња и хартија во влезовите, а потоа тие се носат во складишта па на рециклажа. Работат во аеродром, Карпош и Кисела вода, а целта е да можат да покријат што е можно повеќе општини во главниот град. Позитивно е дека имаме се повеќе и повеќе граѓани кои што сакаат да селектираат отпад. Бројката се движи над 400 згради.
Тоа значи дека свесноста кај граѓаните е веќе развиена, меѓутоа поради административниот процес и сложеноста во сето тоа, поставувањето на канти, подпишувањето на договори е малку посложено од колку што мислевме на почетокот и затоа моментално сервисираме околу 150 на згради. Меѓутоа, тоа значи дека во иднина имаме потенцијал да прераснеме и над 400, бидејќи постојано секојдневно примаме и поголем број на апликации, а граѓаните се заинтересирани да селектираат пластик и хартија и на месечно ниво нашето предпријатие собира околу 4 тони на пластик и хартија. Целта е во системот да се внесат неформалните собирачи на пластика, но постојат голем број административни проблеми со кои се соочуваат. Најголем дел од нив немаат никакво образование, па поради тоа не можат да добијат ниту дозвола за да ги управуваат трициклите. Ние ги вклучуваме неформалните собирачи како таргет група, односно собирачите кои што собирале по контейнери и по улици, сега веќе имаат еден стандардизиран начин, поорганизиран и веќе на формален начин, они ги собираат секундарните суровини. Честопати овие лица не биле перцепирани од страна на заштитници на животната средина, меѓутоа како загадувачи. Меѓутоа треба да имаме еден поинаков пристап до нив и перспектива дека всушност тие лица придонесуваат кон почисти по и поздрава животна средина и дека придонесуваат во зелената економија. Според проценките на Реди, само во Скопје има околу 1500 неформални собирачи на пластика. За среќа постојат и други компании кои имаат поставено посебни контейнери за рециклирање на отпад, но таквите се малку и тешко може сите во главниот град да ги користат.